Одличната организација на претходните две балкански првенства во волеј бич во нашиот град беа доволна гаранција континенталниот Штип да ја добие и третата организација на најдобрите балкански одбојкари и одбојкарки во овој исклучително интересен и мощне атрактивен популарен спорт. Првиот балкански шампионат беше на локација на градскиот плоштад, вториот се одржа во спортскиот комплекс Џексон, а третиот ќе се одржи во гимназискиот двор. По трет пат нашиот град ќе биде организатор на Балканското првенство во бич волеј за играчи до 21 година и во машка и во женска конкуренција. Ние досега на два пати се покажавме како одлични организатори. Сметам дека и овој пат тоа ќе го потврдиме. Само разликата е во тоа што овој пат ќе биде на друга локација, ово што гледате овде во дворот на гимназијата, мислам дека е најадекватна локација во овој момент и мислам дека ќе створи голем интерес кај нашите сограѓани. Ќе биде интересно, бидејќи ќе настапат репрезентации малтене од сите балкански земји. За квалитетот не можеме да кажеме каков ќе биде, бидејќи не ги знаеме, тоа се млади играчи, но сепак мислам дека земјите каде што одбојката има традиција, пред се тука мислам на Русија, односно на Србија и на Бугарија, ги сметам како фаворити. Натпреварите ќе почнат на 13-ти, ќе завршат на 15-ти, значи петок, сабота и недела, ќе има и предпладнена и попладнена програма, пауза ќе има само за ручек. Се надевам дека нашите граѓани ќе уживаат во убавите игри што се очекуваат од играчите. Иако единствен спорт, како одбојка, сепак има некои разлики и финеси помеѓу стандардната и одбојката на песок. Има доста разлика. Првата и основна разлика е во тоа што бич волеј играат по двајца играчи, додека класичната е по шест играчи. И исто така огромна разлика е подлогата. Овде се игра на подлаб песок. Овде движењата се малку потежнати, како и скокањето, затоа играчите треба да имаат одлични физички предиспозиции, додека што не е случај со. Инаку техниката е истата. Има некои, односно разлики во правилата, се игра на два добиени сета до 21 поен, мислам тоа се основните разлики. Во престојниот викенд, штипјани и секако љубителите на одбојката во околните градови ќе можат да уживаат во оваа атрактивна игра, популарна на приморските места, но ете, веќе одомаќинета и кај нас во континентална Македонија или конкретно во Штип.